Поставивме две фотоволтаични централи од по 25 киловати на две училишта, во основното училиште Јанамос Коменски и во основното училиште Лазо Трпуски, значи вкупна инсталирана сила ќе биде 50 киловати. Ние имаме направено мерење во кој што училиштата на изутрина, кога ги најмногу се користат смарт таблите, имаме отприлика околу 20 киловата потрошувачка, потоа таа се намалува, што значи дека остатокот кога ќе имаме помало потрошувачка, таа ќе се продава и ќе се вклучи во системот на Евана.